Штипските малолетници се покажаа пред полицијата и родителите. Мешовитите контроли кои на терен проверуваа како лицата под 18 години се однесуваат во угостителските објекти не дадоа причина за незадоволство. Контролите кои се спроведуваат четврта година по ред немаат казнена, туку превентивна цел. Значи, целта ни е да се зближиме со родителите, да видат каква е нашата полициска работа, бидејќи ние како полиција сме сервис на граѓаните, мораме да се грижиме за безбедноста на нивните деца и заеднички затоа ќе направиме една ваква проектна активност, да видиме како нашите деца го трошат слободното време. Дел од патролите беа и образовните работници, зашто се работи за нивни ученици. Значи, најинволвирана група се средните училишта, учениците од средните училишта. Мислам дека тука е прескретницата во животот на децата. Ова е една од акциите која мислам дека ќе вроди со плод, бидејќи целта на акцијата е превентивно да делуваме за да не дојдат до тие несакани последици кои се јавуваат понатаму во животот. Ние да можеме да допринесеме за нивно правилно развивање, воспитување, како и да ги заштитиме од некои негативни појави со кои може да се соочат уште од мали нозе. Кога во прашање се децата, политиката и партиите се во втор план, а напред избива заедничкиот интерес за нивно добро. И пред се најважно на сите нас околу кое што треба да се обединиме е безбедноста на младите луѓе, бидејќи тоа е иднината на Република Македонија и токму затоа секој од својот домен на работа, на функционирање треба да го даде својот придонес. Ние ќе мораме како возрасни, како парламентарци, како општина, како држава да им помогнеме да тие се вклучат многу правилно, да се образуваат и едноставно од тој крстопат излезат многу позитивни, а да не да тргнат во некој негативен правец. Оваа година заедно со полицијата и родителите на терен излегоа и социјални работници и претставници на општина Штип. По завршетокот на оваа патрола ќе се собереме сите од мултисекторскиот тим, ќе ги разгледаме проблемите, ќе ги нотираме и секој во својот домен да допринесе да се превенира кај младите. Инаку, угостителите кои ќе го прекршат законот и ќе им точат алкохол на малолетници се соочуваат со казна од 4000 евра во денарска противредност и затворање на објектот во период од еден месец. За родителите чии малолетни деца ќе бидат затекнати надвор од 24 часот без придружба, следуваат опомени, а ако тие не помогнат, предвидени се казни од 500 до 1000 евра, исто така во денарска противредност.